Во рамки на Јосифовското културно лето вечерва настап ќе имаат младите играорци од КУТ Младост од Јосифово. Дел од програмата е и настапот на Стојанче Давитковски, етнопејач од Битола. Осем нив ќе настапи и ритмичката група Ритам Плус од Валандово, а ќе има и поетско читање. Во рамки на манифестацијата и традиционалниот меморијален рок концерт Цале, кој ќе се одржи на 23 август. Првпат годинава ќе се одржи и Јосифово Самер Фест. Овој фестивал ќе трае два дена, на 24 и 25 август, а на него ќе настапат The Hounds, Shine, Disconnected, Игор Џамбазов и Гуру Харе, на 25 Кукулеле, Мистер и Елена Розга. На 27 август, пак пред големиот празник на селото Успение на Пресвета Богородица, свој настап ќе имаат културно-уметнички друштва од соседните земји, заедно со домаќините КУТ Младост од Јосифово. Во склоп на ова културно лето се одржува и традиционалниот турнир во мал фудбал, кој ќе заврши на 30 август.